Овие технологии не представуваат закана за никого, напротив, можат да помогнат да се трансцендира нашата индивидуална и колективна интелигенција и да се подобри квалитетот на животот. Јас сум Ани Сефиданис, професор на факултетот за машинска интелигенција и роботика при Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид. Идејата за роботите претпоставувам дека е стара колку и самата човечка цивилизација. Археолозите пронашле парички во близина на островот Крит, кои датираат 300 години пред нашата ера, и кои го илустрираат митот за колосот од Талос, кој бил замислен да биде изработен од бронза, представувал хуманоиден робот со цел да може да ги предвидува движењата на пиратите околу островот, кои сакале да ја киднапираат Европа. Денес со помош на експоненцијалните технологии, како што се мехатрониката и вештачката интелигенција, успеваме да го пронајдеме светиот грал на информатичките науки и технологии, а тоа е да се пронајде формален систем кој ќе може да ги емулира сите физички и когнитивни способности кај човекот. Роботот има антропоморфен изглед, е изработен во природни димензии на човек, има сите функции на груба и фина моторика и воедно сите когнитивни функции, како што се препознавање на предмети, препознавање на облици, говор, синтеза на говор и така натаму. Целта е работот да биде интегриран во социјално сценарио, каде што ќе биде поставен на добропознатиот Тюрингов тест, односно ќе може да извршува ефикасна комуникација со луѓето, ќе може да учи од нив и тие да учат од него. Ова е само уште еден од серијата продукти на Друштвото за истражување и развој Сефиданис од Охрид. Првиот беше хибридот на лауреатот Григор Прличев, паметен споменик кој комбинираше холографска технологија и вештачка интелигенција. Вториот беше уште еден паметен тотем, презентиран по повод празникот на светите браќа Кирил и Методи, наречен споменик на иднината, кој има за цел да го конзервира културното и духовно наследство со помош на современите технологии. Роботот повторно може да се постави во областа каде што се вкрстуваат хуманизмот и информатичките технологии, феномен познат како Digital Humanities, каде луѓето всушност се повторно во центарот на приказната. Овие технологии не представуваат закана за никого, напротив, може да помогнат да се трансцендира нашата индивидуална и колективна интелигенција и да се подобри квалитетот на животот. Ги повикувам сите заинтересирани студенти, научници, уметници, ентузијасти кои сакаат да се приклучат на овој проект и да бидат дел од четвртата индустријска револуција.